со ликовна уметност се занимавам од 2014-та, предходно долги години правев музика, имав и еден бенд што се викаше Bay the Fish, бевме доста популярни. Работев во градинка како воспитувач, од неколку сесии цртање со децата излезе на инспирација како некаков предизвик уметнички од детски цртеж во скулптура. Си црткаа децата, летало кое што ќе ги однесе до земјата на фантазиите, например.